22 коригирани учебника за учебната 2018-2019 година достави Министерството за образование и наука низ училиштата. По прв пат од оваа учебна година сите учебници што МОН ги обезбедува бесплатно за учениците истовремено ќе бидат во слободна продажба, и тоа со истата цена по која Министерството ги откупува. Ова се дел од конкретните активности кои ги презеде МОН заради обезбедување што подобро и поквалитетно образование за сегашните и идните генерации на ученици. Од МОН информираа дека сите ученици од прво, второ и трето оделение ќе имаат нови комплетни учебници секоја учебна година. Во тек е процесот за изготвување на нови 31 учебник за стручно образование. Од оваа година за прв пат се воведува италијанскиот јазик како втор странски јазик, информира министерот Адеми. Директорката на педагошката служба Вања Велева рече дека, повикувајќи се на измените во Законот за учебници во основно и средно образование, иницирани од владата, а усвоени од Собранието, се овозможени интервенции на најмногу до 30% од содржината на учебниците.